Спој на младоста и искуството, актерско навраќање кон историјата. Низ заедничка игра на Детското драмско студио и студиото за возрасни, можеме да се потсетиме на случувањата од пред 72 години, на априлското бомбардирање и агресијата на земјава од фашистичките сили. Насловот препознатлив, од Пишани. Играта единствена, на моменти комична, на моменти претворена во ужас. Како што вели авторот и режисер Владимир Јовановски, Од пишани е паметник и жива слика за ужасот на војната и триумфот на човештвото и хуманоста над силите на апокалипсата. Драмскиот текст ја прикажува снаодливоста на млада група тетовчани во текот на Втората светска војна, 30-тина актери, во кои доминираат најмладите, поддржани од познатите актерски имиња како Миодраг Николиќ Панта, Раде Наумчевски, Маја Николовска, низ комични и на моменти потресни ситуации, повикуваат никогаш да не се заборави на 24.000 жртви во Македонија во Втората светска војна, 7.000 депортирани македонски евреи и 360-те жртви, колку што дало Тетово во периодот 41-45. Претставата Од пишани, подготвена од Драмското студио и Летечката театарска трупа, по двете претстави во текот на денов наменети за учениците, официјалната премиера ја има вечерва во 19 часот во Центарот за култура Илјо Антески Смок.